Dobro jutro, počitovani slušatelji, dobrodošli dneska u ošte jedno izdanje, u ošte jedno utrinsko izdanje na emisijata kada što služate utrinska da programa na Space Radio Macedonija Skopje se koji rabote dnevno 9 časa do 10.30. Verujem deka i dneska kako i se koji rabotan den ke uživate v ovi utrinski časovi su najinteresnije informacije što ke gi spodelam za što će bidat odbeleženi v današnji den i što bile odbeleženi v včerašnji den. Najinteresno je što veke počna onije niski temperaturi, no iako počna onije niski temperaturi da kažem deka jednostavno ne je toliko ladno, da je toliko strašno, ne je strašno zato što jednostavno sve ušte nekako nemame sneg, da li ova godina imame sneg, ne se zna, ubavo je da se ima snegće, no jednostavno kako što velat nekoj može da se pročita i može da se slušne deka imame blaga zima, to znači deka ova godina zimata nema da bide kako minatata, so temperaturi do minus 20 stepeni, no sepak ima dosta vreme i do prva doađa zimata, pa ke vidime kakvi ke bidat temperaturite. Inako što se nesuva kon toa, verujem deka se budite v ovoj moment site vije i deka se vključuvate v pogolem broj na Space Radio Macedonija Skopje i deka je služate ova emisija utrinska programa so vaše dvojitelj i urednik Aleksandar Santovski koja što slušate od ponedelnik do petak od 9 časa do 10.30. Go pijete vaše to utrinsko kafe ili vaše od čaj, što je da je bitno nešto pijete i se rasanuvate, se spremate za vašite rabotni oborski deneska. Vi ko što ste veke na vašite rabotni mjesta, verujem neka ne slušate v ovaj moment, a vije koji što se budite, verujem da ga ke ne slušate. I dobro je da se sluša 24 časovnato online internet radio Space Radio Macedonija Skopje, zato što nudi mnogu emisiji, mnogo muzika od makedonskata i od stranskata muzička scena, a isto tako i mnogo drugi interesni raboti. Što se odnesu kon informacijite, danas kak je odime su interesni informaciji, kako što možem da kažem za site vas. A pak prva interesna informacija veli da li kje go da čekam ovak i nas, jas ne znam, no evo da bi je pročitam informacijata, zato što je interesna i veli prvo elektrobusi, a sega i zašto se raboti, veli автобусите во Лондон почнаа да возат на рециклирано кафе. Дел од лондонските двокатни црвени автобуси се движат на ново биогориво кое се добива од остатоци на кафе. Биогоривото се произведува со комбинација од масло од кафе 20% кое се добива од отпадоците и од традиционалното дизел гориво 80%. Според податоците од BioBin, компанијата што го произведува горивото, еден просечен жител на Лондон денно конзумира по 2-3 шолји кафе, од кои се создаваат околу 200.000 тони отпад на годишно ниво. Компанијата зема дел од тој отпад од синџирите на кафулињата и од фабриките за кафе, го суши материјалот и го извлекува маслото од него, кое потоа го користи во своето гориво. Со комбинацијата од масло и дизел гориво го создава новото B20 гориво, односно гориво што се добива со мешање на со класичниот нафтен дизел. Како што вели, лондонските автобуси може да возат на B20 без какви било адаптации, што значи дека не се потребни средства за инвестиции во постојниот возен парк. Моментно тие имаат произведено 6000 литри од тоа масло, што е доволно за движење на еден автобус за цела година откако ќе се измеша со дизел гориво. Тие планираат да произведат доволно масло за придвижување на една третина од лондонските автобуси со B20. Биогоривото е дел од новите еколошки мерки за градски собраќај во Лондон, што градоначалникот Сади Кан ги планира за 2018 година. Дел од мерките е и набавка на фолта од нови кибридни автобуси кои во строгиот градски центар ќе возат на електрична енергија.
Крајната цел е до 2050 година Лондон да има јавен превоз кој воопшто нема да генерира емисии на штетни гасови. Ето тоа е што се однесува почитувани слушатели и кон ова дека автобусите во Лондон почнаа да возат на рециклирано кафе. Ето тоа е. А дали вакво нешто ќе дојде кај нас? Верувам дека вакво нешто треба и потребно е за да едноставно се намали загаденоста на воздухот не само од дали се автобусите, туку и од автомобилите, но тука е и човечкиот фактор, затоа што ако, како што може да се забележи едно палење на гуми или што и да е, за да се загреат некои луѓе, тоа прави големи штети, но ние не го толку многу тоа ставаме, не го забележуваме и едноставно некако ги правиме тие пропусти, ги оставаме тие луѓе да го прават тоа, демек не сме ги забележале, не сме ги виделе, а го трпиме сето тоа во зимските услови и затоа настануваат тие загадености, тие магли и сето тоа што се однесува не е само тоа. Тука се причинители многу и фабриките кои што едноставно никако да се свестат и на еден начин да стават добри филтри за прочистување на сето тоа што треба да излегува од фабриките, но и другиот фактор е еден фактор кој што е човечкиот фактор, каде што едноставно треба ние да се свестиме самите, малку да имаме совест на тоа кога и како треба да не ја загадуваме животната средина. Во однос на тоа да не зборувам, почитувани слушатели, за отпадоци и такви работи, затоа што ѓубрето се знае каде се фрла, во канти специјални за ѓубре, а не на треви, но тоа што се несува кај нас, некои се уште не имаат таа култура, но дали ќе се стекне? Тоа е големо прашање и многу сложено прашање, но никој на еден човек не може да му стави во глава нешто и да го натера да го прави тоа. Нажалост, но со тек на време, ако се направат некои закони, како што, например, имате во некои земји такви закони, еве, ако се запрашате и погледнете во Австралија, едноставно немате место и немате простор и нема никакви делови во законите каде што можете да прогурате и да бутнете, да кажете, добро сум фрлил, например, сум фрлил ѓубре, дали е хартија или нешто на трева, на улица во Австралија, во некој од земјите, дали се работи за главниот град за Сиднеј, Перт, Брисбејн или било кој, многу се строги казните и едноставно се ригорозни. Едноставно, таков е системот таму што не смеете да фрлите ѓубре на трева. Треба да ги чувате тревите, односно зеленилото да го чувате, да остане во првобитната состојба, како што сте го виделе. Потоа, што е најинтересно, некој сакаше да направи кај нас, но за кого би го направил тоа? Сето тоа е многу убаво да се направи, јас го поддржувам, но едноставно сега мислам дека не е момент за тоа. Се работи за, не знам колку знаете, во Австралија има во парковите пленски уреди каде што кога ќе отидете, например, во паркот и се одмарате, седнете, правите пикник цел ден, едноставно можете да си направите јадење. Не на скара, вие да си ја носите од дома, туку имате веќе готови ставени со плин поврзани скари кои што ви е потребно само да имате некое месо и да го ставите да ви се сето тоа едноставно
napravi. Toliko je sredeno tamo što, eto, za razliku od nekoj druge zemlji, nije sme vo toj pogled mnogo nazad i ne možeme da se sporedujeme so tije raboti, zato treba mnogo da se raboti na toa, za da se podobri kvalitetot na svesta na lugeto i da jednostavno se napravat site tije raboti da koliko toliko nema takvi, da kažem, ќубриња кој што би донеле и до големо загадување на градот, на главниот град, но исто така и на целата земја, затоа што, како што можете да забележите, на назад месеците во Струга и во Тетово имаше многу кој што дури и се бунеа за тоа да прекине палењето на големиот шут кој што на едно место се собира во Струга, па некој од тие таму луѓе го има запалено, демек наводно да се изгори шутот за да може да се олесни, за да нема толкаво ѓубре, затоа што не знаејќи што може да и каде да се однесе, што да се прави со таков шут, но едноставно постојат и секакви други варианти, едноставно во светот имат измислено и направи за преработка, односно нешто се правеше од, сега точно не знам што се правеше од ѓубрето од шутот, но нешто беше корисен. Но како и да е, јас да се навртам назад, 9 часот и 47 минути, почитувани слушатели, вие сте на фреквенцијата на Space Radio Macedonia Skopje. Слушате утренска програма. Би сакале, уште еднаш ќе кажам, да имаме вакви автобуси, каде што интересно е, со рециклирано кафе. Ето и затоа и кафето може да се искористи, и затоа и корисно кафето на еден начин. Но, како ќе биде за кај нас, во иднина ќе видиме што и како. Ова е Space Radio Macedonia Skopje, и слушате оваа емисија со вашиот водител и уредник Александар Сантовски, секој работен ден од 9 часот до 10.30. Кога станува збор околу информациите почитувани слушатели, еве како што може да се прочита, и оваа година се откажува новогодишната прослава. Парите ќе се донираат. Се откажува пречекот на новата 2018 година во Скопје. Средствата ќе бидат донирани. Ова го најави градоначалникот Петре Шилегов на вчерашната седница на Советот на градот. Тој појасни дека парите што биле планирани за организирање на пречекот ќе бидат насочени во добротворни цели на клиниката за белодробни заболувања. На расправата за првичните мерки за загадувањето, Шилегов истакна дека следејќи ги препораките да не се одржуваат средби на отворено, настанот се откажува и ги повика и спонзорите да ги донираат средствата предвидени за прославата на оваа ноќ во добротворни цели. Ќе го повикам главниот спонзор Телеком да направиме напори тие средства да завршат таму каде што се најпотребни, истакна Шилегов. Ова е втор пат прославата за нова година да биде откажена, откако минатата година раководството на градот донесе иста одлука. Ето тоа што се однесува, почитувани слушатели, јас нема што да кажам за ова, затоа што едноставно добро е да се, на еден начин добро е да се донираат парите за на тие што им е најпотребно, а пак еве добро е што ќе одат во клиника за белодробни заболувања, но од друга страна пак европските метрополи го прославуваат, ќе го прослават дочекот на новата 2018 година со спектакуларни огномети и спектакуларна забава, како што знаете и ланија и оваа година. Ќе кажам во европските земји каде што
европските и надвор, значи еве и Америка, секоја година може да се види дека без прослава на площадот, односно на Times Square, не поминува. Оваа година, како што најавија главните организатори и председателот на Америка, Доналд Трамп, рече дека ќе биде со големо засилување оваа година, засилување од полицијата и од војската, затоа што за секој случај имаше некои најави од опасни работи, како што се терористичките напади кои што ги имаше на некои места минатата година за дочекот на новата година, но едноставно за да се избегне се до тоа и понемилите настани кои што им дојдоа, кои што беа во Америка пред некој месец, едноставно се засилуваат мерките на безбедност. Но кога станува збор околу тоа, во другите земји ќе се прославува, например во Париз, во Лондон, во Германија, на многу други места, за разлика од тоа што кај нас во Македонија, во главниот град во Скопје, ќе биде откажано. Откажано, но кафулињата, дискотеките, сите тие работи ќе бидат отворени, ќе може да се дочека новата година таму, но сега тоа станува, вие самите да си кажете колку. Од една страна, јас се сложувам затоа што е добро да се дадат за клиника за белодробни заболувања овие пари, а од друга страна пак без прослава некако е малку и чудно, односно втор пат без прослава, но како и да е, сепак барем ќе се снајдеме и на еден начин ќе ја проставиме новата година, дали во домашен амбиент, тоа е најпрво во домашен амбиент, дали со вашите сакани или пак со вашиот партнер, партнерка или со вашите пријатели, другари, ќе ја проставите новата година, битно е да се прослави, да се дочека и на убав начин да едноставно биде сето тоа. Но пред новогодишните журки ќе бидат интересни. А пред новогодишните журки ќе бидат неколку дена пред дочекот тука во Македонија, во главниот град во Скопје, каде што Avalon продукција ни ги носи на 22 декември Gypsy Kings. Верувам дека ќе има голем број кој што ќе отидете на Gypsy Kings и ќе уживате во тој спектакуларен концерт кој што за втор пат доаѓаат во Скопје Gypsy Kings. Прв пат беа во 1998 година во универзалната сала, има концерт каде што исто така Avalon продукција ги донесе, а сега втор пат еве повторно ќе имаме можност да ги видиме Gypsy Kings во Борис Трајковски спортската сала, каде што ќе можеме да уживаме во многу нови, а и стари познати музички хитови на легендарните врвни единствени Gypsy Kings. Тоа е што се однесува, а друго што ќе има за да се види пред тоа, верувам дека бевте, вие што бевте, и си поминавте добро, да кажам не само добро, туку и одлично на концертот на Меморија, затоа што посето тоа што може да се види на YouTube, што има од тоа како се случувала, каква била атмосферата во Метрополис Арената, едноставно
Може да се каже дека има се уште луѓе и ќе има, и многу е добро тоа што ја цените и ја сакате македонската музика, затоа што македонската музика, за разлика од најновите музички хитови кои што излегуваат, има и нешто добро што е оставено од порано и спеано, и каде што на еден начин ќе остане за сите векови да се пее, да биде во музичката ризница. Се работи за забавната музика, но иако е забавна музика, е многу добра, со многу добар текст. Ова се однесува, го зборам за групата Меморија, затоа што имаат специфични текстови со... Е сега, кој како вие ке си кажете тоа, кој како ке ги разбере текстовите тоа, вие си знаете, но едноставно најинтересното беше што сите што беа таму на концертот, верувам, и според тоа што може да се види на YouTube, се гледа дека одлично си поминале, пејќи ги сите хитови на Меморија. Часот 57 минути, вие сте на Space Radio Macedonia Skopje. Ова е утринската програма. Ја слушате до 10:30. Часот ви има во голем број. Од секаде од нашата земја, од главниот град во Македонија, Скопје, и ви има од другите земји, најмногу се вклучуваат, можам да кажам, дека од Америка, од Австралија ги има исто во голем број, а исто така ги има и од Германија и од многу други земји. Да кажам, кога ќе влезете на официјалната страница, сега веќе официјалната страна на радиото е средена како што треба, и едноставно можете да влезете и со самото влегување на почетокот на страната во опцијата каде што пишува Home, ќе имате можност да видите и колку има слушаност, и самите вие, не само да ви кажувам дека едноставно се слуша радиото, а колку се слуша, да и вие можете да си видите. Инаку, кога станува збор околу страницата, веќе не е на santovski.vix, туку е на santovski.vix.com, која црта на десно, спаце цртичка радио. Тоа е официјалната страница и линкот за слушање на радиото, а исто така и за да си прочитате, за да видите некои новости кои што се интересни за сите вас. Да кажам, од информациите уште некоја пред да одам со музичкиот дел, почитувани слушатели. Како што може да се очекува и да се види и да се дочека, едноставно верувам дека многу луѓе со нетерпение чекаат и ќе дочекаат барем да ги видат овие врвни имиња. А се работи за Kraftwerk, каде што вели со 3D концерт во Скопје. Германските пионери на електронската музика, легендарните Kraftwerk, ќе настапат во Скопје со извонредно 3D шоу од нивната актуелна и исклучително успешна светска турнеја. Концертот на Kraftwerk во Скопје како ексклузивен настан во организација на Таксират и Password Production ќе се одржи на 27 февруари 2018 година во VIP арената Борис Трајковски.
за тоа што се однесува, вели дека Крафтверк ќе може да се видат на 27 февруари 2018 година. А како што вели, Крафтверк е една од највлијателните и најзначајните електронски групи во светот, чие музичко наследство е легендарно и вонвременско. Како предводник на експерименталната сцена со својата визија за иднината, Крафтверк ја создаде музичката подлога за дигитална ера на 21 век. Музиката на Крафтверк изврши огромно влијание врз цел спектар на музички жанрови од електро до хип-хоп, од техно до синтоп и не постои речиси ниту еден германски бенд кој толку често се наведува како извор на инспирација и авторитет за јадници музичари. Поради пресудното влијание и применливоста на електрониката во музиката, тие важат за бенд кој без кој модерната музика денес не би звучала исто. Мултимедијалниот проект Крафтверк е оформен во 1970 година кога Ралф Хатер и Флориан Шнајдер го уредуваат нивното култно електронско студио King Klang во Дизнелдорф, Германија, каде што се зачнати и продуцирани сите албуми на Крафтверк. Нивната музика многумина веднаш е нарекоа авангардна, а тие уште со дебютантски албум Крафтверк ја наговестија револуцијата во современата музика. По некое време Крафтверк почнува да функционира како квартет и до средината на 70-те години на минатиот век Крафтверк достигна меѓународно признание за нивната револуционерни електронски звучни пейзажи и нивното музичко експериментирање со роботика и разни технички иновации. Меѓутоа останатите признанија за нивната работа Ралф Хатер и неговиот поранешен партнер во 2014 година ја добија наградата Греми за животно дело. За време на речиси 50 години постоење, Крафтверк објавува 10 успешни студиски изданија, како и неколку компилацијски и два лайф албуми, од кои последниот 3D каталог го објавија во мај годинава. Аудио и видео материјалите од ово издание ги сумираат бројните и значени 3D перформанси на бендот во најпрестижните музеи и концертни арени на светските метрополи, кои ги одржаа од 2012 до 2016 година. А токму ова спектакуларно 3D остварување на Крафтверк ќе имаме прилика да го погледнеме во живо на концертот во Скопје. Ете што се однесува, почитувани слушатели, на 27 февруари имате можност да ги погледнеме сите Крафтверк, оваа германска и позната група. Што се однесува кон ова германска група, во продолжение ќе имате можност да слушнете нешто имате можност да слушнете нешто во продолжение, како што кажав, почитувани слушатели, Крафтверк и Аеродинамик. Точно е 10 часот, 5 минути, вие сте на Space Radio Macedonia Skopje, ја слушате утринската програма со вашиот водител и уредник Александар Сандески. We'll be right back.
Продължуваме ние понатаму. Вие сте во утринската програма на Space Radio Macedonia Skopje. А пак дали и новата песна на Луис Фонси ке е хит како Деспасито? По една година на историски успех владење на најзначајната топ листа во светот за 11 последователни месеци, постигнувајќи рекордна продажба, стримување и проекции на YouTube, Луис Фонси е подготвен за уште еден нов успех. Објавен е долго очекуваниот сингл и спот за Екчејмш Ла Колпа, дует со светска суперзвезда Деми Ловато на шпански јазик. Како што вели, тој ќе ја промовира новата песна и на неговата светска турнеја Лав Денс на концертот што ќе се одржи на 24 ноември во Арена Штарк. Билетите за овој спектакл се продаваат на сите продажни места на CS Event и билетарите на Белградската арена. Во продолжение, дел од песната на Луис Фонси, Деми Ловато, Ехаме Ла Купа.
Вие сте во тенеската програма на Space Radio Macedonia Skopje. Служате секој работен ден од 10, односно од 9 до 10:30. Се извинувам. Кога станува збор околу интересните информации, околу тоа што треба да се сподели со сите вас, 10 дена бесплатен филмски маратон во джебното кино на Макац. Од денеска почна целодневен филмски маратон, сине маратон, во джемно кино на Младински културен центар. Маратонот почна предпладнето со Каубојски Рио Браво 1959. Проекциите ќе бидат од 9 наутро од 3 часот, по полнок или вкупно 240 часа филм. Ке бидат прикажувани по 7 филмови дневно, а секој од 10 дена е посветен на одреден жанр или тематска целина. Вестерни, драми, романси, крими, трилери, фантастика, еротика, контраверзни арт, акција, хорори и комедии. Сето тоа се споено во тоа што се однесува за оваа проекција. 10 дена бесплатен филмски маратон во джебно кино на Макаца. Епа, ете, имате сега каде можете да отидете, затоа што вели 10 дена бесплатен филмски маратон. Значи, имате сега и поголемо нешто што би ви навело да отидете, да отидеме сите и да погледнеме некој филм во Макаца. А за тоа програмата каква е и што сите филмови ќе ги има, ќе можете да си погледнете на официјалната страница на Space Radio Macedonia Skopje, затоа што многу ги има и не може да се прочитаат, многу долго треба да се чита, а денеска да кажеме и дека е празник, односно сите денеска се слави архангел Михаил. Како што вели, овој празник е утврден во 4-тиот век за да го дефинира правилото почитување на ангелите. Празникот е во чест на сите ангелски чинови, наречен е Собор на Свети Архангел Михаил, зошто Архангел Михаил е војвода на целата ангелска војска. Учењето на ангелите е инаку собрано во книгата на псевдо Дионисий Ареопагит за небесната хиерархија. Постојат 9 ангелски чинови: шестокрилите серафими, многооките херувими, богосносните престоли, потоа господовата силите, властите, началата архангелите и ангелите. Имен ден празнуваат ангел, ангелина, Михел, Мила, Милка, Михаила, Михо, Райко, Рајна, Ратка. Еве така да кажеме, среќен именден на сите денеска кои што го празнуваат Архангел Михаил, заштитникот, како што вели, заштитник на болните. Ето тоа е. Нека ме среќен именденот. Ние продолжуваме понатаму, почитувани слушатели, до 10:30 се дружите со ова емисија утринска. Уште некои си 20, односно 15 минути, ќе имате можност да слушнете многу музика и да слушнете интересни информации. Кога станува збор околу информациите, како што вели, по 10 години Илјана Петрович го посети гробот на Тоше Праевски. Поранешната менеджерка на трагично загинатиот Тоше Праевски по неговата смрт ја снема од очите на јавноста.
Ljiljana Petrović retko se oglasuva, žive povlečeno. Ta ponesrekjata se preselila vo niškade što raboti, no i ja lekuva тагата. Ljiljana nitu po 10 години не собрала сила да оди на неговиот гроб. Се до вчера, кога се огласи на својот профил на Facebook со две фотографии со кои покажа дека го посетила гробот на непрежалениот Тоше Преевски. По фотографиите Петровик напишала: «Мојата неодамнешна посета на Крушево се навршија 10 години од смртта на Тоше Преевски годинава на 16 октомври, кој трагично загина кај местото Нова Градишка во Хрватска, патувајќи од Скопје кон Загреб». Ето тоа што се однесува кон Тоше Преевски, а одиме со најновата песна од Тоше Преевски за 2017, најновата, односно излезена од него. Инаку на еден начин стара, затоа што ја има правено во времето додека беше жив, ја напишал, а сега ја зема продуцентите и сите тие луѓе и ја преработија, ја направија во одлично издание, каде што добро се вкопи неговата мелодија, односно неговиот глас со мелодијата. Тоше Преевски, Light the Flame, во продолжение.
Уште десетина минути се одржите со емисијата Утринска на Space Radio Macedonia Skopje. Што се однесува кон интересните информации, почитувани слушатели, што треба да се споделат со сите вас, како што вели македонска премиера на филмот и целител филмот на младиот режисер Георгиче Ставревски, целител кој ќе биде прикажан премиерно пред македонската публика е прикажан за, односно е приказна за механичара железничко дело, односно железничко депо, кому синот нема екипари да купи лекови, му дава колач направен од украдена марихуана за да му ги ублажи болките од рак. Меѓутоа е притиснат од криминалците што си бараат дрогата назад и соседите душкава кои во него гледаат како надеж и целител. Филмот на Ставревски ја освои наградата на публиката на новогодишниот Солунски филмски фестивал кој се доделува во рамки на програмата Балкан Сарвај. На фестивалот кој почна на 9 ноември, а завршува денеска, беа прикажани вкупно 135 филмови во разни категории. Кога станува збор околу нештата и околу музиката, кога станува збор, сакам да кажам дека има доста во уметноста кои што се рокери, кои што го следат рок музиката, кои што ја сакаат рок музиката на назад годините од почетоците па до ден денеска. И едноставно, секојдневно живеат, творат некои уметници, прават се. Но едно што станува се само делата направени и пуштени во етер. Другото се што станува е само спомени. Но зашто станува збор? Веста е дека уште еден музичар почине, но ова е од групата AC/DC, како што вели почина уште еден великан Малком Јанг од AC/DC. Со искрена и длабока тага, мораме да соопштиме дека почина Малком Јанг. Малком заедно со Ангус беа основачи и креатори на AC/DC. Со огромна посветеност беше движачка сила на бендот како гитарист, текстописец и визионер. Беше перфекционист и уникатен човек, секогаш се држеше до своите принципи и го кажуваше она која го сакаше. Секогаш беше доста горд, неговата посветеност кон фановите беше ненадминлива. Како негов брат, тешко е со зборови да го изразам она што ми значеше за во тој во текот на животот. Врската која имавме беше уникатна и исклучително посебна за себе, остави големо наследство кое ќе живее за секогаш. Тоа е што се вели во текстот, а AC/DC е голема група која што на сите времења ќе остане запамтена и ќе, ако има некој да ја продолжи, не знам како ќе се одвива се напред, како ќе биде. Затоа што е гитаристот, како што можете да слушнате, почина ненадејно и што ќе се случува во иднина не се знае. Но, во продолжение ќе ви пуштам јас од AC/DC Thunderstrike, музичка номера која што верувам дека повеќето кои што слушате рок ја знаете ова номера, врвна и легендарна. Во продолжение.
Читувани слушатели, со оваа музичка номера, веќе е 10:32 минути, тука и ја завршуваме утринската програма на Space Radio Macedonia Skopje, која што ја слушате секој работен ден од 9 часа до 10:30 на Space Radio Macedonia Skopje. Со вашиот водител и уредник Александар Сантовски, повторно утре од 9 часа до 10:30 ќе можете да се дружите со оваа емисија заедно со мене, а ви препорачувам да останете понатаму на фреквенцијата на Space Radio Macedonia Skopje, да слушате многу музика и многу емисии кои што следуваат. Волен поздрав од мене, од вашиот водител и уредник Александар Сантовски и повторно утре слушате оваа емисија.